Стварно, пари кога ќе ми најдеш на мене? Шо ти дам пари, бе? Не ми крева на мене, за тоа не сме нафурани, уствари. Не знае Диана, да. Ја те внесов ли тебе? И шо ако ме внесе, бе, брат? Па нели треба пари да земам за тоа? Ја за лепи очи ли да работам, да ти имам, ќе те зашлякам, ме, мрсул еден. Значи ќе те зашлякам, ќе те зашлякам, значи ќе ти молам ме буквално скапано. Неандерталец, застани се. Мајмун глуп. Искрено. Не може да си подобар од тебе, брат. Ама не. Жал ми парата, бе. Шо да правам, Боно, каква, кажи, каква е Стварно, пари кога ќе ми најдеш на мене? Брат, шо ти дам пари, бе, ти? Брат, значи ти го договорив 3000 евра. Пари за мене? Брат, ти го договори или мене ми се јавија? Па како ја го договорив? Же, мене ми се јавија и ти сакаш уште процент да ти дам, брат, заебавај. Кај ти се јавиле на тебе кога ја и те препорачав, брат? Што ми јадеш од А шо, чекај, ти се јави на тебе, па на мене ми се јавија магично. Ја те внесов ли тебе? И шо ако ме внесе, бе, брат? Па нели треба пари да земам за тоа? Гледај, да, брат, овие муабети. Јас не сум имала одамна секс. Све е во ред, се надевам дека летово ќе живнеме. Тоа е нормално, знам дека тестостеронот те удира во глава и мене некогаш ми се случува тоа, ама не тестостеронот, естрогенов ми работи. Све ќе биде подобро, немој да го напаѓаш детето, те молам. Барем. Само го напаѓам, кога ќе ми даш пари, бе? Дај му, бе, дај му на човекот, нешто дај му. Ја сам си го договори спонзорот, ја да му дам пари. Сега ни ја не ми се ова, бе, лут ли си ти, што се правиш глуп? Доста бе више, ајде, па и ти па као да немаш Ама чекај, бе, ти шо би направила? Пример, менаџер, така? Да. И најдеш спонзор. Мислам, тебе ти се јават. Ќе му даш процент? Па, ако ми се јават, Ама он ни бара за магла процент. Ај, за магла. Те па и се бегај да ти. Дечко, значи, дали на ја не му даде пари? Ама дадов, али шо А мене, а мене? Сега па он не ми крева на мене, за тоа не сме нафурани, уствари. Не знае Диана, да. Гле, слушај да ти кажам нешто. Јас иначе да ми се јави некој така и да ми каже за спонзорство, ќе му речам: „Дечко, важи, ај сега ќе ти пуштам број, па ти е таму.“ Ама, брат, секој пат вака ми прави. И па ти мислиш јас за лепи очи ли да работам, да ти имам, ќе те зашлякам, ме, мрсул еден. Значи ќе те зашлякам, ќе те зашлякам, значи ќе ти молам ме, буквално скапано. Ама види го како се понаша со мене. Клошари. Не му доаѓам веќе туку сум. Излези да те зашлякам да не гледаш. Доста, бе. Дој тука, дој. Чекај малце, улуди се, чекај. Ова сам си го договорив. Изво ми бара процент. Излези, излези. Не, не, те молам, не Ама добро, чекај, не би ти, не би ти бере неандерталец, застани се, усти. И тук се мисли, не си. Чекај се. Ќе те рашам. Кажи бе ти рекетар еден, од кој научи бе ти вака? Ама ај кажи, ти што би направила вака да? Ја. И вика, кај ми е процентот? Ај, уште еднаш ако ти договорам нешто, ја мрсул еден скапа. Стани. Замарај да ти, чекај да ти го. Сака. Ти би му дала процент? Но, ој. Ај, искаш, ај. Не ми звони више за студио. Доста. Сега ќе му ставам на Јана. Јави му. Не, не, дој надвор да му ставам на Јана. Дој надвор да му ставам на Јана. Доста бе, више. Не, не, тука. И шо ми бара сега Боно? Не, ми кажа дека не треба. Брат ми кажа дека не треба, шо сега? Кај го нервираш? Колку сакаш од 3000? Па, 200 евра, барем. Брат, 200 евра неловски ми е, си го платам. 200 евра неловски? Шо правиш он, бе, брат? Да не црташ авиони да летаат. Абе, ај, што мислиш што студио, мочко? Ајде си. Ај, мрш, ајде. А, натура више. Ајде. Ајде. Не може. Стварно си идеме? Ама добро, чекај сега, зашто? Напорен е, не, значи. Искачен, значи не можам да те трпам више. Последен пат. Чекај, не, значи, ајде, застани. Дече, аеродромско ја. Не му идам. Чекај, само да напишам, само. Искачен. Не може да си го спонзор, бе, брат. Ама не. Жал гитарата, бе. Пушти ја гитарата. Боно, абе, само проблеми. Абе, што ми седнаш пак? Чекај секунда. Абе, каква секунда? Ајде, стану, бе, да не те зашлякам. Замаре. Да ти е Напорен еден рекетар. Ајде, мрш. Мрш да не те гледам. Боно. Абе, клошар, не ми кажеш дали сум напорен, ајде искаче, не може да се замарам јас со тебе. Ај, стану, бе. Клошар, бе, брато, дај да види го. Ајде горе ќе се отидам јас кога сакам. Кога сакаш, па твое да не е, бе, да мица па на А шо, твој да не еднаш доаѓаш тука, само ја кога сум да ти. Абе, ти све си знаеш за мене. Кој јас со тебе, другар? Завршив ја денеска со тебе. Што бе више? Сенти. Шупакот само за пари ти е отворен, доста. Абе, какви пари, види го, не ми. Ама се немаме договорено. Зашто да му дадам? Што има да се договарам, треба да знае. Треба да знае, треба да знаеш. Види го. Твоја скапана. Ај, ај, не ви тука, струја трошам ја. Ова ти ќе го платиш. Добро, бе, тргни се, ќе си одам. Ја да се тргнам. Па ти си га мене дома или ја, бе, на скапана? Тргни се. Па добро, сега, значи, слушај, се ставив на пауза, имам пола сат. Кина да. Само што го зема. Па ја ти го купив, бе, мрсу. Ти си ми го купил. Па ради моја овакво што те стави во видео, ти дала таа реклама, да, да, да. За мене ме заборави тоа. Е, ама многу ме седни, ма. Не сакам да седнам, стани. Не, ај сега седни. Седни и биди нормален човек. Значи, после ќе збориш за мене дека ја не сум нормална и дека ја правам скандали и проблеми. Значи, дали јас нешто направив од кога дојдов? Не. Постар си од мене? Да. Полека, чекај сега. Брат, колку време бе, месец дена помина, ја немам земено. 200, 200, 200, што? Што да не сакаш без пари да ти биде све у животот? Кај почнав ова да го работам? Доста бе, па ти ако така се откажуваш, шо е ова да не сум го слушнала? 200 евра, бе, ќе си го шитнеш гзот, бе, со кој имам работа, бе, не, не, бе. Кога ќе ми ги дадеш парите, бе, брат? Не ти ги дам. Боно, дали ти мене и вака за настапите ќе ми правиш? Не. Боно, ќе ти гз ако ми го правиш тоа, знаеш. Ај, што тука? Немој да ми го закачеш, немој. Те молам, немој да ми го закачеш. Стани, изгуби ми се од студиото. Слушаш? После диџејве му бегале, како бека му. Ај, за диџејте ми. Ајде бега. Бега. Скапано, крста, денеска ќе ти. Доста не више, ајде. Ме удри тука у телефонот. Последен пат да ме удриш, мајмун еден. Доста се, не ми го закачај детето, ајде. Мајмун. Тешко е да се работи со Боно, а? Мајмун глуп. Се, значи, што е аеродромско. Го знаеш како ме удри овде со телефонот, крвта да аеродромска. Не, не, како ми да го зачукаме. Да земам некоја шипка, па ќе ти влезам. Немам шипка тука, сите ми ги зема. 200 евра му дадам толку. Ај, ај, искачи. Абе, беше идиот и си остана, бе, фацата, бе, доста, бе, више, бе, кај се гасиш, ај, немој да го замараш, види го, значи, он ми е омилен од сиве нови млади, немој да го закачаш. Гледа како се удрив. А не, а ти за пари како си? Раширен гзо за никој. А тебе е шупаков, више не да ти е раширен. Грео да пред девојчево ти ја шљакнам уште една, доста ти е, најстања си одиш, ај. Добар ли си ти? Пранк е, бе, брате, дубиме од преска. Ај, излагај, ај, излагајте, ај, си идеме, значи, ај, ти да ме носиш дома сега. Ја трк, шо правиме, снимате, шо правите? Кај е камерата, најди, ајде. Боно, кај е камерата, бро? Дојди, еј! Све да ви дам, дојди ти ваму педеру еден сега. Дојди ваму педеру еден, а ти сега? Ја тебе те бранам, тука кај е камерчето? Ма нема, може нема камера. Диана, добра си? Дзе? Педери едни, леле! Едни, леле, ама ти, значи... Ама, нема шанси да видиш таму. Гледаш како рефлекси има таму? А зашто сте такви педерчиња, бе? Ама, брат, сакаше да бидеш со нас во екипа, е. Така? Кај нас процент. Ти сакаше да бидам со тебе во екипа, бе, педеру еден. Јас, јас, јас. Душичка. Like, share и subscribe. Да, like, share и, ова е Диана OG, малце беше. Фолоунете ја. Сака да качи followers, така ми вика. Ај, ај, како? Диана OG, ај направи. Ајде, ај направи да се OG in the house. OG in the house. Yeah. Like, share, subscribe. Кој е полуд? Ај, чао.